На 62-тиот меѓународен научен конгрес за невронаука Mind and Brain во Пула, како мултидисциплинарен тим, се представивме со научна студија која што врз база на биохемиски, лабораториски и клинички параметри го предвидува раниот интрахоспитален морталитет кај пациентите со хеморагичен мозочен удар. Се работи за изработка на математичка формула која што базира на новие варијабли ни дава сензитивност во предвидувањето на смртниот исход од 88%. Врз база на тоа изработивме и апликативен софтверски пакет кој што дава клиничка примена кај овие пациенти.